По 30 години работните простори на територијалната противпожарна единица во Делчево ќе бидат реновирани. Нови ПВЦ прозорци и врати, нов интериер и нови санитарни јазли ќе добие Делчевската противпожарна единица со заеднички средства обезбедени преку проект подготвен од раководството на единицата и локалната самоуправа. Од страна на Обштината Делчево ќе се комплетно реконструира нашата противпожарна единица, која што овие простори долги години предходно не беа реновирани и условите за наша работа беа во многу отежнати услови. Сега, значи, со оваа комплетна реконструкција ќе дојде до измена на прозорите, внатрешниот интериер и санитарните јазли. Значи, противпожарната единица е една безбедносна институција која што работи за целиот град, така што со овие подобрување на условите ќе се подобрат и нашите услови, брзините за интервенции, секако и значи моментноста на располагање на нашите сили кои што ќе можеме секогаш на едноставен и ефикасен начин да интервенираме, да бидеме присутни тука за нашата општина, за нашите граѓани, се вкупно со овој проект кој што со моја заложба како командир, како исто така и на градоначалникот Горан Малешевски, се надевам и на идните градоначалници кои што ќе доаѓаат дека ќе инвестираат во овие институции, затоа што овие институции се од клучно значење за функционирањето на нашата општина. Откако во 1982 година противпожарната единица се пресели во тогашните простори на полицијата, ништо во нив досега не е сменето, се сеќава еден од најстарите пожарникари. Како еден од најстарите пожарникари, овој проблем ние со години, бевме 80 година појдов на работа во доле во другиот дом, до хотел Македонија, исто и таму проблемот беше со стари џамови и врати, промаја многу се ствара, еве сега со овој проект ќе се решат проблемите еднаш за секогаш. Колку години сте тука? 32 години. Редовно во противпожарно. 32 години ништо не е сторено. Да, да, да. Еве сега со оваа обнова ќе се подобрат нашите услови. Командирот Атанасовски и вработените очекуваат дека за десетина дена ќе заврши реновирањето, со што целосно ќе се подобрат и условите за работа. Инаку, територијалната противпожарна единица во Делчево има вработени 18 пожарникари.